Страв во коски криминалците им втерале на жителите од улицата Димитар Двојаковски во познатата штипска локација Мирјанина црква. Овде нема никаков ред, ниту мир. Кражби има и ноќе и дење, а само кај нас два пати доаѓаа. Ги кршат прозорците, го земаат тоа што ќе го најдат и заминуваат. Изложени сме на голем страв и останати сме без пиење. Полициски час е, а нашата улица и наоколу врие од луѓе. Стои во реакцијата до Телевизија Стар. Телевизија Стар денеска беше на оваа улица со намера да го провери дојавеното од нашите гледачи и се потврди дека улицава е една од омилените места на разбојниците. Комшиите. Да? Па, видеа го дека работи тука со, правеше нешто. Армираше и бетонираше. Видеа го дека има моторна пила, тие на бензин. И вечерта му украдеа. Па не знам, кај нас не се случило, по комшии не знам. Посочениот проблем на оваа улица не е ништо ново за полицијата, која таму со криминалците се бори долго време. Ги известуваме засегнатите граѓани од посочената улица, кои сметаат дека се оштетени поради вакви кривични престапи, слободно да пријават во полициската станица, со што ние би можеле благовремено да интервенираме. До овој момент немаме пријава за случај на кражба или разбојништво во домовите од улицата Димитар Двојаковски. Што се однесува за претходните случаи на кражби, на нив интензивно работиме со цел откривање и соодветно санкционирање на престапниците. Стои во соопштението од Штипскиот сектор за внатрешни работи. До кога стравот и несигурноста ќе ги менуваат спокојот и граѓанскиот мир е неизвестно. Но жителите на оваа улица зад камерите се категорични. Веднаш по завршувањето на вонредните мерки, нашиот проблем повторно ќе го актуелизираме, а со намера сме и да се самоорганизираме. Мирот и нашите имоти мора да ги одбраниме, велат нашите соговорници.